Прв пат во историјата Социјалдемократскиот сојуз загуби локални избори во Куманово, но не од неговиот политички опонент, туку од неговиот довчерашен член и досегашен градоначалник избран пред 4 години токму од редовите на оваа партија. Максим Димитриевски, независниот кандидат, го победи Оливер Илиевски, кандидатот на СДСМ, со сериозна разлика од преку 6000 гласови. По синоќешната победа на Димитриевски, а и вкупниот пораст на СДСМ на изборите, за очекување се потреси во владеачката партија. Димитриевски меѓуредови најави такво нешто, а во неговата изјава се насетува и желба за негово враќање во СДСМ на голема врата. Ова е победа на демократијата над обид на поедини структури од режимот кој што за жал од СДСМ направи една партија која што наликува на нешто што беше минато и ќе го давам својот максимум да направам се за да ги смениме работите во иднина. Пораките кои Димитриевски синоќе ги испрати навестуваат интересен постизборен период во владеачката партија. Не сакајки да ги коментира оставките на Зоран Заев, Димитриевски себе си се представи како градоначалник од редовите на СДСМ. Неговото исклучување од партијата го нарече едностран чин, но не испушти да потенцира дека ќе се обиде да го промени, како што вели системот на лоши навики во партијата, што недвојбено прозвучи како најава за негов политички камбек. Јас сум градоначалник на општина Куманово, актуелен, и иден им благодарам на граѓаните за тоа. Инаку сум од редовите на СДСМ, јас сум член и симпатизер, и моето семејство и сите околу мене се членови на СДСМ, за тоа ќе расправаме допрва во идното време, но можам само да испратам порака. Она што го направија моите другари, со кои што заедно крваревме за да промениме еден систем на лоши навики, а всушност стана нешто полошо од тоа, треба да им служи на честа. Во изборната трка, Димитриевски влезе како независен кандидат, откако најадоби до вербата на СДСМ за кандидатура за уште еден мандат. Неговиот против кандидат Оливер Илиевски го призна поразот во Куманово, потенцирајќи дека листата на Димитриевски ќе има мнозинство и во Советот на Обштината. Следниот круг на 31 октомври да го дадат глас, затоа што